Андреј Наков, борач на боричкиот клуб Спартак од Кочани, е прогласен за неуспешен надпреварувач и носител на трофејот на 16-тиот меморијален турнир во борење Слободен стил Андонов Колев, на кој настапија кадети. Во конкуренција на ученици, признанието за неуспешен борач го понесе Стојан Чојфремов, исто така член на екипата организатор и домакин на меморијалот боричкиот клуб Спартак. Турнирот се одржа во саботата во спортската сала во Кочани, а признанијата на неуспешните им ги додели Александар Андонов, син на Ангел Андонов, кој е еден од двајцата предано починати кочански борачи, во чиј спомен се одржува овој надпреварувачки собир на кадетите од државата, веќе 16-та година поред. Идејата е на сите оние спортски работници од борачкиот клуб Спартак Кочани, кои што на еден начин се уште активни, како и сите оние ветерани на борачкиот клуб Спартак Кочани, кои што не дозволија да згасне ова повеќе деценијска традиција по 16-ти пат денеска се одржува главниот турнир во Кочани. Значи, надворот од управата, од организацијата на БК Спартак Кочани, слободовме сили да го организираме како наша иницијатива овој 16-ти поред меморијален турнир, кој што е многу битен, заради тоа што не постојат многу државни и меѓународни правенства. Меѓутоа за борачкиот клуб е битен тоа што на денешен ден ние празнуваме, ги чествуваме сите они покојни борачи и спортски работници кои што донесоа звездени мигови на Спартак и го закитија градот Кочани со епитетот град на борењето. На 16-тото издание на меморијалниот турнир во борење Слободен стил Андонов Колев учествуваа 30 на борачи од екипите на Балканец Штип, Борец Велес, Седми мај Прилеп, Неготино Неготино и на домакинот екипата Спартак од Кочани.